Дали знаете дека на 2 декември 1944 година е пуштена во употреба првата автобуска линија на релација Скопје-Битола и Прилеп-Битола, со мобилизација на 4 расположиви автобуси. Така и почна новата историја на сообраќајната гранка во Слободна Македонија. Собранието на деловната заедница Македонија Сообраќај на 4 декември 1984 година донесе одлука да го прогласи 2 декември за Ден на работниците од јавниот патен сообраќај во Македонија. Дали сте слушнале за така наречениот Орбелски триот? Се работи за средномакедонски кирилски ракопис, богатство на македонците од селото Орбеле во денешна Албанија, кој се чува во Русија. Орбелскиот триот потекнува од втората половина на 13 век и има 241 плюс 4 пергаментни страници. Ги содржи двата дела од триодот, посниот и цветниот, како и парамии делови на уставот. Во ракописот се спомнуваат и имињата на Свети Кирил и на Свети Методи, како и имињата на преподобните пустиножители Свети Јован Рилски, Свети Јоаким Осоговски и Свети Прохор Пчински. Името го доби според селото Орбеле, Макелара, денес во Албанија, каде што е пронајден. Ова село порано представувало голем црковен центар. Потекнува од Охридската книжевна школа, а текстот покажува жанровско единство со химнографските делови во Минеите и во Октоисите. Се чува во Националната библиотека во Санкт Петерсбург во Руската Федерација.